Нова детска градинка со капацитет за згрижување на 120 дечиња денес беше отворена во населбата Радишани, општина Бутел. Градинката се простира на површина од 500 метри квадратни, со пет занимални и посебна медицинска соба за згрижување на болните дечиња. Ова е седма градинка по ред што ја отвараме оваа година, вкупно 50-та градинка која што ја отвараме од 2009-та па наваму. Станува збор за нов објект кој што отвори нов капацитет за 120 дечиња. Со тоа целосно го решаваме проблемот на родителите од ова населено место и пошироко и ја намалуваме целосно листата на чекање, односно од утре па натаму сите деца кои што беа на листа на чекање ќе бидат згрижени во новата детска градинка. Оваа инвестиција е во износ од околу 11 милиони денари. Општината ги превзеде активностите за изградба на овој нов објект, додека пак Министерството за труд и социјална политика учествуваше во целосно опремување на ново изградениот објект. Убаво е кога ќе се застане пред граѓаните и ќе се ветува, меѓутоа чувството и задоволството денеска што како градоначалник го чувствуваме е уште поголемо, затоа што едно од ветувањето се исполнува, изградбата на градинката која што денеска ја даваме заедно со министерот господинот Спасов во употреба на граѓаните од општината, јас ќе речам Бутел, од населбата Радишани. Грижата за младите вака се покажува на дело, а не со празни зборови и ветувања. Латиновски истакна дека грижата за најмалите ќе продолжи и во иднина. Тој информираше дека во моментов се врши целосна реконструкција на објект во Бутел 2, кој ќе биде пренаменет за детска градинка и ќе бидат згрижени нови дечиња од ова населено место.